Здраво, Сарајненге. Ме си јум о Емил. И си ма 16 берш. Амен сием акана ко кампи ки Струга. Акава си кампи баши интеркултурно комуникација. Ем амен научискерем but. Ем кадава си сам. Кампот беше доста интересен, затоа што беше нешто ново за мене, интеркултурна комуникација. Научивме доста нови работи, научивме да толерираме повеќе, научивме едноставно да бидеме тука еден за друг и да бидеме повеќе емпатични. Андреј и Милена правеа предобра работа во организирање на целиот проект. И да, тоа е тоа. Додека бевме во кампот, највеќе што научивме за интеркултурна комуникација беше за вербална и невербална комуникација, на кои начини се користи и дека невербалната комуникација е нешто пасивно дејство, е некое пасивно дејство. Исто така многу научивме за да бидеме емпатични. Работите што овде ги научивме, мислам дека ќе ни помогнат понатаму во животот многу. Најинтересни ми беа некои од енерџајзерите, но исто така имавме и активности каде што требаше да обоиме, да собереме пет камења од плажа и да ги обоиме со нешто што ја репрезентира нашата нација. Јас го направив, јас земав камен и го направив ромското знаме на каменот. Исто така имавме и културна вечер, каде што секој донесе по едно традиционално јадење од неговата култура. Сите седнавме, пробавме, дискутиравме и зборувавме за нашите култури. Па, прво да почнеме со тоа што немаше баш некоја голема бариера, само затоа што бевме од различни етницитети. Не мора да значи, ако сме од различни етницитети, дека има некоја бариера спрема јазикот. Доста добро се сложувавме сите, немаше некои проблеми. Можеби единствените проблеми што беа е што некои од учесниците беа малце поопуштени на почетокот. Мислам, тоа не беше проблем, но само да кажам, некои од учесниците некои беа посрамежливи, некои беа поопуштени и на некои им требаше повеќе време да се адаптираат, а некои само се впуштија во моментот.